Ако сакате да разговараме за нашиот противник, тој е побрз, појак, поискусен, поголем и статистички сите го знаат тоа. Тие го знаат тоа. Но да ви кажам нешто што тие не знаат. Не го знаат тие вашето срце, не го знаат срцето на македонците. Не знаат што значи кога ние ќе се обединиме во едно. Ние го знаеме тоа. Ние го знаеме тоа веќе неколку години во Евролигата како не претставувате. Македонија ве видела и верува во вас. Сте му покажале и докажале на тренерот дека сте играчи. Покажавте најпрви на себе си кој сте вие тука во срцето. Кога ќе излезете на мегдан со Рубин Казан, морате тоа ваше срце лавовско да го ставите на терен. До последен атом, со последни сили, да стиснете заби до последниот свиреш на судијата. Нема предавање, нема бранење, одиме јако, храбро, одиме сите во напад. Ако тоа го направите, ако тоа го направите, не можете да изгубите. Вие ќе победите, Македонија ќе победи, момци. Дали разбирате? Како ќе играте денес од овој момент, за тоа се работи, само тоа е важно. Како ќе играте денес, како ќе ја памтите оваа прилика? Ова е ваша прилика. Ова е и наша можност преку вас да достигнеме најголемата слава во историјата на македонскиот фудбал. Дајте гол, гол за победа, гол за Европа. Вие поминувате низ многу борби. Поминавте низ сѐ за да стигнете онаму каде што сте денес. Кој има право да ви застане на патот? Кога луѓето не можат сами нешто да направат, тогаш ви кажуваат дека и вие не можете. Кога колегите ваши не можеа нешто да направат, тогаш ви кажуваат дека на среќа сте поминале. Ако престанете да верувате во себе, готово е. Ако ја испуштите приликата, ве убедувам дека нема да помине недела од вашиот живот, а да не се присетите на овој момент дека сте имале можност да направите нешто за себе, да направите за Работнички, за Македонија, а не сте успеале затоа што сте се откажале и не сте дале сѐ од себе. Дозволете да ви кажам нешто што сите ние подсвесно го знаеме. Во секоја борба, во секоја борба победник е оној кој е спремен да умре, оној кој е спремен да оди до крај. Поминавме низ пекол, да направиме да го почувствуваат нашиот пекол, господа. Верувајте ми, еден натпревар да се биде најдобар што се може, да се бориш, макар и да изгинеш за тие бои две, за клубот, за другарите, за Македонија. Е, тогаш сме совршени, господа. Направете ја таа разлика, разлика помеѓу победата и поразот. Ако нешто сакате, борете се за тоа до крај. Ние сме со вас. Одиме заедно. Нема предавање, нема бранење. Одиме јако, храбро, одиме сите во напад.